Деновиве слушам низ медиумите дека за следните избори се најавуваат две коалиции. Едната за која што вела дека била европска и едната за која што вела дека ќе била патриотска. Сакам да ви најавам дека ќе има и трета коалиција. Тоа ќе биде коалиција која што ќе биде и европска и патриотска. Коалиција која што ќе ја предводи ВМРО-ДПМНЕ, коалиција која што ќе се бори за што е можно побрз влез во Европската Унија, за што е можно побрз влез во НАТО, по можност и оваа година, коалиција која што ќе се грижи за националните интереси на Република Македонија и државните интереси, коалиција која што ќе се грижи за земјоделците, за пензионерите, за студентите и за младите луѓе. Коалиција која што ќе се грижи за просветните работници, за здравствените работници, а се разбира дека по изборите ќе преферираме да бидеме со албанскиот партнер со кој што бевме и до сега.